Седум волонтери во Штип 6 месеци им беа десна рака на 25 лица со посебни потреби. Домашни обврски да им се завршат, да им се помогне во смисла дека да се испазарува нешто и најповеќе одговорноста кон нив која имаме и која треба да ја, нели, да и они осетат од наша страна, да се чувствуваат како сигурни. Станува збор за проект кој го реализираа општината, UNDP и Здруженијата на инвалиди, а кој ќе продолжи и во наредните 6 месеци, зашто потреба од ваков вид на помош имаат многумина. Меѓутоа, тежината од инвалид до инвалид е различна. Ако се земе по категории на телесните и на слепите, имаме најповеќе потреба. Тука не изостанува и потребата во децата со психофизички развој, односно момчињата кои што веќе се над 18 години како членови на Здружението на заедницата на инвалидските организации, така да негде до 400 сигурно ќе имаме потреба најмалце. Вкупно во Штип и Карбинци на евиденција има 1500 лица со посебни потреби. Дел од нив се деца од предшколска возраст и со нив работеа дефектолози. Со вклучувањето на дефектолозите, значи, доаѓа до, се пружа помош на дечињата со посебни образовни потреби кои што ги посетуваат градинките. Самиот дефектолог го следи развојот на тие деца, го прати развојот, го адаптира материјалот. Ова значеше и подигање на квалитетот на работата на градинките. Ефектот и добродетот на нашите институции, на двете детски градинки е огромен. Значи, им се помогна на голем број на деца, некои со помали потешкотии, некои со поголеми. Освен инвалидите, корист имаа и волонтерите. Можеме да се пофалиме дека овој проект вроди со плод, односно од седум лица кои што беа вклучени во проектот, четири од нив веќе се вработени. Инаку, проектот за општинско корисна работа ќе продолжи во наредните 6 месеци, а огласите за волонтери и заинтересирани корисници ќе бидат објавени дополнително.